Во манастирот во изградба Свето Преображение во населбата Циглана во Гостивар, со голем црковно народен собир беше прославен празникот Преображение Христово. Манастирот собра неколку стотици верници од Гостивар и околината кои заедно го чествуваа денешниот христијански празник. Чинот на водосвет, прережување на славските погачи и осветување на грозјето го изврши митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф со свештениците од Гостиварското архиерејско наместништво. На прославата во Гостивар беше и председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, кој за манастирот подари икона. Председателот на иницијативниот одбор за изградба на светилиштето Данијел Радески му се заблагодари за поддршката, а зборови на благодарност упати и до кумовите на годинешната прослава на Преображение. Граѓаните кои денес дојдоа на прославата на празникот со нас ги споделија своите чувства на среќа, исполнетост и позитивна енергија. Пресречна и мислев дека ќе ми падне. Имав чувство. Пред да дојдам кажав дека сум дојдена и сакам да учествувам и дека ќе ми падне париче. Доаѓате често? Да, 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 и сакам и често посетувам манастир. Роза Ристеска. Прекрасно. Значи, го отвора денес манастирот, па имавме желба да го посетиме, дојдоме, гледаме, има голема посетеност и нека е за многу години. Прекрасно, прекрасно. Убав е денот, за многу години денот, нека е така. Што би им порачале на верниците? Да доаѓаат почесто и во манастирите, и во црквите, и да веруваат во Бога. Преображение по својата смисла и значење е еден од централните христијански празници. Се базира на настанот на Христовото преобразување, односно покажување на неговата божественост пред своите најблиски ученици на Таворска гора, кратко време пред неговото страдање во Ерусалим. На преображение за прв пат се јаде грозје или друго овошје, откако свештеникот ќе го благослови, во знак на благодарност кон Бога за дадените плодови на земјата.
Во чест на празникот утрово во соборниот храм Пресвета Богородица во Гостивар беше ослужена божествена литургија со која чино начествуваше владиката господин Јосиф.